Денеска се чувствувам некако посебно. Со мислите некаде на Медитеранот, опуштен во некоја јахта, си пијам чаша бело винце, доста ладно и си уживам во летен стил кој што ми носи самодоверба. Верувај ли или не, стилот може да ви помогне во градењето на самодоверба. Па пред да ве запознавам со мојот денешен гостин, би сакал со вас да споделам неколку совети за тоа како треба да се носите во летните денови. Облекувањето и стилот ке мажите секогаш се сведува на деталите. За почеток, секогаш одбирајте панталони по мерка, панталони кои што ќе бидат струкирани само за вас. Оваа мода потекнува од Англија и како што искуството кажува, англичаните на вистина биле во право. Часовникот е еден од најважните машки аксесуари. Точноста е одлика на големите луѓе. Секогаш имајте добар часовник. Дали е скап или ефтин, не е важно. Одбирајте го и комбинирајте го во вистински бој. Среќата е во деталите, но деталите знаат да направат многу голема разлика. Секогаш имајте некој фин детал на вас кој што ќе ве накити многу убаво, ќе ве направи поубави отколку што сте. Например, некоја убава белезица. Очилата за сонце имаат двојна улога во машкиот свет, во стилот на облекување и воопшто кај сите луѓе, да ве заштитат од сонце и да ви го подобрат видот. Секако, да ви го подобрат и стилот. И секако, сезоната на еспадрили е отворена. Јас за денес си одбирам кожни еспадрили кои што одат совршено со моите панталони. Одберете и вие и верувајте, вашите стапала ќе ви бидат благодарни. Се надевам дека ви дадов корисни совети и се надевам дека ќе ги примените за овие горештини да ви бидат многу попријатни. Останете со Gentleman Magazine. Бидете свои, бидете упорни, бидете истрајни и не заборавајте да негувате добри навики. Изминатите 2,5 минути ви покажавме како да ги избегнете летните горештини, а сепак тоа да го направите со многу стил затоа што, како што кажавме, нема втор пат за прв печаток. Денес со мене е Коста Петров. Коста, како си? Супер. Топло, ама ќе издржиме. Мора да издржиме тоа што да правиме. Нема друго, нема откажување. Стилот не смее да трпи. Точно така. И мора да сме вака скоцкани затоа што таква ни е емисијата. За старт ќе те прашам веднаш, што те натера да преминеш од бизнис сектор во политика? Знаеш, ова прашање многу ме интересува затоа што на почетокот сите тоа ме прашува. Големо изненадување влегувањето на Коста Петров во политиката. И на еден начин тоа е интересно, меѓутоа искрено и малце е трагично кога сензација се прави од некој што изведел интернационална кариера со собствен труд и напор нешто направил и дошол до еден стадион во животот кога рекол окей, сега наученото сакам да го споделам со другите. И ја мислам тоа не би требало да се прави сензација, доколку тоа треба да биде пример за сите, бидејќи ние сите сакаме промени во државата. Нормално. Меѓутоа ги сакаме тие промени од комфорната зона, од дневна на Facebook да се коментираме што би сакале да промениме. Меѓутоа ја мислам дека таа една нова генерација на млади луѓе навистина ќе може да ја донесе таа промена за која што мечтаеме веќе 30 години. Во принцип, кога ќе се спомне политика, нели сите имаме некаква предрасуда и за тоа какви се политичарите, народот изгорен кај нас од политика, но ние да не навлегуваме во тоа. Ти си поинаков некако од другите. Ти си млад, ти си полн со енергија и мислам дека тоа е тоа што ќе ги направи тие промени во целата таа политика каде што ти влезе и откако ти влезе. Колку време си веќе во политиката? Па види, ја прво не се ни гледам како политичар, туку ова е како, на еден начин некоја одговорност што јас сметам дека секој од нас треба да даде кон својата татковина. Јас станав подпредседател на СДСМ во август 2019 година, бев подпредседател до пред 3 недели и сега сум директор на Фондот за иновации и технолошки развој. Меѓутоа, и ако ги следете тие ни светски трендови што се случуваат во светот, веќе се менува таа дефиниција што треба, односно како треба да изгледа еден политичар, од каде треба да доаѓа еден политичар. Мислам дека и на светот и на нашата земја фали нова една нова енергија. Тоа мислам и светските трендови го покажуваат. Дека новата енергија, новите луѓе имаат моќта да го променат светот.
Тоа го прават младите предприемачи во Македонија кои што ги споделуваат своите успешни прикази. Мораме да излеземе од она само негативно да се споделува. Значи, ние сме оболени од тоа дека мораме само за негативните работи да зборуваме. Да, има негативни работи во оваа држава, меѓутоа има и позитивни. И мислам дека крајно време е да почнеме да се фокусираме на тие, без разлика од која партија си. На крајот од денот секоја партија има квалитетни луѓе со уникатни приказни и тие треба да ги споделат приказните, треба да ги споделат научените лекции, бидејќи многу пати чувствуваме дека работите што не се случуваат, само нас не се случуваат. Кога ќе направиш мобет со други, кога ќе споделиш, ќе сватиш дека многу луѓе поминуваат ни сличните ситуации и искуства како и ние. Македонија е плот на талентирани луѓе. Но сите се некако стегнати зошто да го правам тоа овде, зошто го правам. Затоа што се плашат, нашиот сфативња, луѓето се плашат да зборуваат за успех. Ние и во фондот овдека, јас знаев и како претприемач претходно знаев дека ние во Македонија имаме топ претприемачи, топ стартапи. Меѓутоа сега во фондот, нели, 559 корисници и така натаму 559 уникатни приказни. И ќе сретнам некој корисник и кажам: "Ти ова го правиш? Зошто не знам за ова? Зошто никој не знае?" Небе, да не ме знаат, да не ме зборат. И ние мораме да излеземе од тоа. За успехот се збори, успехот се слави. Точно. Не треба се срамиш од тоа. Си се трудел, си вложувал, нели? Апсолутно. Ако поштено тоа си го направил, со собствен труд, со собствена работа, збори за тоа, мотивирај ги другите. Како другачие ќе се мотивираме? Мораш да стигнеш на врвот за да се видиме на врвот, нели? Секој со својот врв. Се уште си најпродаван македонски автор со таа книга, нели? Да, да. 17 изданија. Баш ми е мило. А кажи ми, дали мислиш дека постои джентлменство во политиката? Па види, политиката е олицетворение на тоа што се случува во општеството. Во политика имаш джентлмени, имаш негативци, имаш шовинисти, имаш и феминисти. Значи, политиката е одраз на... и политичарите се всушност одраз на општеството во кое што живееме. Меѓутоа, на крајот од денот и како во животот, секој си го бира своето јато. И во политиката си го наоѓаш своето јато. Да, ти си професионален со сите. Ја лично имав позитивно искуство со сите политичари со кои што соработував. Меѓутоа, повторно одиш кон твоето јато, луѓето што размислуваат како тебе, луѓето што имаат слична визија како тебе. И тоа сметам дека е апсолутно важно за успех за било што во животот, бидејќи ние од една друга работа исто така патиме. Се обкружуваме со луѓе затоа што се знам со овој 20 години. Меѓутоа, прашањето е колку од тие луѓе навистина те знаат кои си, ги знаат твоите стравови, желби, предизвици. И со тек на време кога ќе си го направиш тој круг, на англиски го викаат трајб. Да, трајб баш. Тогаш навистина онака си со луѓе кои што те разбираат, кои те мотивираат, кои некогаш и те караат, меѓутоа се луѓе во кои што константно растеш. Ти прават интервенции од време на време затоа што мора. Свака ти се миняат мата на земја. Старите кажале дека како што зрееш, старееш, да кажам во наводници, ти се намалува тој круг на пријатели, точно тоа што го зборуваш. Не, знаеш, викаат и дека ако имаш дека си вистински благословен во животот, ако имаш бар еден вистински пријател. Да. И стварно е така. Точно. А што за Коста представува поимот джентлмен? Како дефиниција, како размислување, како феномен, како сакаш? Знаеш, дефиницијата за джентлмен мене ми е многу интересно, слична ми е со дефиницијата на за лидери. Нели сега има многу школи за лидери, стани лидери и така натаму. И интересно, баш пред некој ден размислував за ова дека ние особено кога имаш твоја компанија и во живот така натаму, не учат како да менаџираме други, нели, како да бидеш добар менаџер. Меѓутоа, никој не те учи како да се менаџираш самиот себе си. Секогаш сме први да кажеме како треба да биде, меѓутоа кога ќе дојде до самиот себе си, точно, правилата некогаш не се почитуваат. За мене пред се е джентлмен кој што ја живее својата животна приказна без да се плаши од тоа што ќе кажат другите. И да споделува. Ја мислам дека споделувањето е всушност олицетворение на да бидеш човек. И историска огледаш раскажувањето, приказни, интервјуа и се живо и дива. Да. Све се сведува на споделување и на крајот од денот не треба ти да кажеш дека си джентлмен, треба другите да кажат исто како и лидер. Па нели? Треба другите да кажат дека си лидер, односно да те следат во твојата работа и така натаму. Меѓутоа, тоа е една работа која што апсолутно сите треба да ја негуваме. Бидејќи джентлмен не значи скупо одело, пура и виски. Точно. Джентлмен значи вредности под кои што го живее животот. Така да, ако имаш коректен сет на вредности, верувам дека ќе го живее животот до максимум и дека апсолутно нема да те интересира како те дефинираат другите. Ја не имам видено среќен човек што хейта. Ја не имам видено исполнет човек што хейта. И не се работи тука дека има сиромаште или економски или така натаму.
на крај се сведува на тоа дали си среќен со животот што го живееш. И дали правиш нешто за да го промениш тоа. И тоа нема никаква врска со финансиите и со позицијата. Бидејќи финансиите доаѓа си од позиција да се доаѓа си оди. На крајот од денот колку им време нема да не прашаат дали беше директор на фондот или да. Актер у театар комедија. Веле некои посуштински прашања ќе напостават. За која партија си ќе направиш? Во која партија беше член додека беше жив? Да. Меѓутоа пак се следува на трешното. Мене да ти кажам некогаш ме ужаснува. И ова некогаш го правам. Ќе гледам луѓе вака што хејтат и викам ќе отворам профилот да видам за каква личност се работи. И гледаш дека се луѓе со фамилии, со деца, вака изгледаат среќни, се прашувам чекај од кај доаѓа таа негативна енергија? Не знам. И мене некоја вест ако не ми се свига, ни на крај паме нема да дое, да опцујам са некого или да извреѓам, а не да зборам па, мислам, јако влегов у политиката, мене луѓе ми праќаа видеа како ме ги палат книгите. И се викам. И што? Важно да, си ги платил. Си ги платил дали ги, да мега, дали ги читаш или не, абсолютно тоа не е мој проблем. Меѓутоа сакам да кажам дека тоа, секогаш сме први да осудуваме, секогаш сме први да кажаме е овој види го, а многу малку се свртуваме кон себе си, да работиме на себе си. Нели секогаш сам мантрата е верувам во себе, верувам во себе. Океј, супер. Ама дали работиш на себе? Бидејќи ако не работиш константно на себе, ти верувај колку што сакаш во себе. Точно. Работите нема да се промена се додека ние не се промениме себе. Многу добро кажано, ќе се надоврзам, ова треба се запишува. Ќе се надоврзам со ова дека твојот живот не е твој ако те интересира мислењето на другите абсолютно. Константно. Нели викаат имаш два животи? И првиот завршува кога сфаќаш дека имаш само еден. Еден, живот. Точно, да. Тоа е така. Така да мислам дека тоа е и тоа е најтешката битка затоа што сигурно сите го имаат тоа почувствувано, кога сакаш нешто да направиш, нели почнеш да го правиш и препреки има препреки и најчесто повеќето нас откажува, да е не ова за мене, нели? Да. А се надам дека тие што успеваат, се тие што не се откажуваат и знаат кога да се откажат. Сметаш ли дека без ризик нема награда? Апсолутно. Без ризик нема ништо. Мислам и во стартап светот, ја често разговарам со стартап предприемачи, со бизнес ангели и така натаму. И всушност и стартап светот е доказ дека без ризик не се успева. Да. Кој верувал дека Snapchat, дека Twitter, дека Facebook еден ден ќе стана тоа што се да, денес. Некој презел ризик. Точно. И се откажа од апсолутно се во животот и се фокусирал на тоа и му успел. И не значи ова дека секој од нас ќе стане Бил Гејтс или Марк Зукерберг или така натаму. Не ни треба секој да стане, секој треба својата приказна да ја направи. Меѓутоа сметам дека и она што е поважно да знаеш кој ризик треба да го преземаш. Точно. Да, и мислам дека тоа доаѓа со искуство во животот, да, пошто нели мантрата е не се откажувај. Меѓутоа јавно неколку примери вака во мојот лимитиран живот од 37 години, така ќе се навратам, се викам, па може би тогаш требаше да откажам, може би некои искуства не треба да ги научиш во животот. Да, но подобро да си речеш можда не требаш отколку да си речеш никогаш ама не пробав. Ама си викаш можда не требаш откако си го направил, да, па, нели? Така е, така е. Да. Ти благодарам за овие прекрасни муавети, ќе смениме малку локација да искористиме климата на објектов комплетно е за малце да се изладиме затоа што навистина се тропски горештини. Супер. Едрењето важи за една од најубавите работи на светот. Вистинско уживање, максимално релаксирање и истражување. Кога зборуваме за едрењето, секогаш помислуваме на луксузот. Им завидуваме на оние кои имаат честа да бидат некаден из Медитеранот и пошироко, борејки се со ветерот и со синото море. Индустријата со јахти и бродови е полна со натпреварувања, како професионални, така и аматерски. Трките со бродови првпат започнале во Холандија, пред да бидат представени во Англија и Америка во 17. век. Од тогаш, јахт клубовите и морските институции започнале да организираат различни видови на надпревари за социјални и рекреативни цели. Кога зборуваме за морските и океански трки, прво што ни паѓа на памет се светски познатите регати. Една од најпознатите е Барколана, најголема и најпопуларна регата на Медитеранот. За прв пат оваа трка се појавила во 1969 година од страна на група ентузијасти на едрење, а денеска Барколана прерасна во меѓународно познат едриличарски фестивал и во 2019 година беше прогласена од Гинис како најголема едриличарска трка на светот. Оваа трка се одржува секоја година во Трскиот залив во Италија. Таа привлекува илјадници и учесници со приближно 25.000 морнари и 250.000 гледачи, кои можат да уживаат во трката од многу трибини во Трст.
Како што кажавме, ова е меѓународната едриличарска регата со најголем број на учесници во светот. Настанот се карактеризира со повеќе од една недела прослави на копно и на море и секоја година го претвора Трст во Европска престолнина на едрењето. Над 2000 чамци се редат на стартната линија, под Фаро де ла Виторија или светилникот на победата, а на регатата пловат кормилари од светска класа и аматерски тркачи за уживање. Секој вистински хедониста, овој тип на настан треба да го почувствува барем еднаш во својот живот. Првите 10 години, до 1979 година, на регатата доминирале локалните јахт клубови. Сепак, духот на регатата бил различен и единствен дури и во тоа време, бидејќи го означувал крајот на едриличарската сезона. Настанот бил фестивал на крајот на летото, пред да се чуваат чамците за зимата. Барколана на вистина станала меѓународна во 80-те години на минатиот век, кога економскиот бум влијаел и на едриличарскиот сектор. Во 1980 година, Руб од Минхен станал дел од историјата на регатата со тоа што бил првиот неиталијански брод што издвојувал победа. Благодарение на новостекнатите меѓународни димензии, фестивалот го доживува својот прв голем раст и привлекува голем број на спонзори. Меѓународната регата го слави своето 53-то издание. Магична мешавина од надпревар и забава, умилен фестивал на едрење на обожавателите. Стартот на трката е спектакуларен, со навидум бесконечна постава едрилици. Некои скокнати од врвни кормилари, други со страст кон морето. Во оваа комплицирана година, во која се откажани многу трки, Барколана ќе биде химна на љубовта кон едрењето, спорт за сите што ги рефлектира најдлабоките вредности на почит кон луѓето, околината и морето. Видовме како вистинските хедонисти знаат да уживаат на бродови, на јахти, на отворено море, но како и да е, каде и да сте, што и да правите, драги мои луѓе, негувајте добри навики, еве за почеток читајте добри книги. Јас со задоволство мојата прва книга ќе му ја подарам на мојот соговорник Коста Петров Поели. А ти? Он е многу поискусен од мене во пишување на книги. Браво. Ти благодарам. Ти благодарам, се надевам дека ете ќе ја прочиташ и ќе ти остави добар впечаток. Да продолжиме со нашиот муавет. Носител си на јавна функција како што спомнавме, но често знаеме да те видиме и во опуштен стил на облекување, сакам да кажам. Како ти одговара, во која кожа, во кој јалишта се чувствуваш најпријатно? Во фармерки, во мајце и во патеки, тоа. Значи, иако ако облакам са колко облакам оделом, иако у кафе знаме ставаш. Се разбира се, има одредени функции каде што нели треба да се облече одело. Да, дрес-кодови, нормално. Да, и секогаш ги почитувам дрес-кодовите, меѓутоа најкомотно ми е мајчка, фармерки, панталона, патика, тоа ми е она. Па, најлежерно. Шанел вика, јас често ја цитирам таа изјава дека облеката е начин да се изразиш без да проговориш, нели, како што се чувствуваш и така си се облекуваш. И зависи колку си навикнал. Некои луѓе на пример, еве ги гледам и на 50 степени надвор се одела, си уживаат тука. Да, да. Јас сакам малку така полежерен стил. А сметаш ли дека стилот на облекување е важен, клучен во изградба на кариерата? Па не. Знаеш он, да, на пример, гледај како изгледал директор, функционер у 90-тите или од 80-тите, нели секогаш мора да е залижан у одело, и гледај ги сега Марк Зукерберг, Илон Маск, Стив Джобс. Да. Нели? Излегуваат од таа дефиниција и мислам дека на крајот од денот ако облеката тебе да дефинира како човек, мислам дека тоа е малце и точно. Облеката е стилот, е некаква надградба на карактер. Меѓутоа, дека скупо дело тебе те прави паметен човек или добар менаджер или добар директор, не. Замисли скупо дело да те правише паметен човек. Сите ке носе скупо дело. Да, ке си го купуваме знаењето. Еден си од редките кои што јавно зборуваше за анксиозноста своевремено, дали сметаш дека тоа е честа појава кај нас и дека тоа некако пробуваме ние да го преминеме или искорениме, поготово ке младите луѓе? Па види, анксиозноста е нешто што ја и наш. Најчесто луѓето велат го победи стравот. Стравот не може да се победи. Стравот само можеш да го научиш да го менаџираш. А анксиозноста е, мислам дека најголемиот проблем особено кај младите во моментов. Многу интересно, од кога почнам да ги издавам книгите, многу луѓе ми пишуваат и споделуваат стварно интимни стравови од нивните приватни животи. Значи, добро, позитивното е тоа што се поврзале со тоа што јас сакам да го кажам.
Меѓутоа, од друга страна, пак е поврзано со тоа што претходно го кажав, дека го немаш вистинскиот круг на луѓе околу тебе, да споделиш и да кажеш, ја имам анксиозност. И нели најчеста реакција кај луѓе е ништо не ти е. Модерни болести се тоа, се јави тек на вас на анксиозност. Написано новинце 2000 или не знам, мене на почетокот докторот ми викаше дере, не се умира од тоа. А ја кога имав анксиозен напад, јас со секој напад умирав. Ја ги имав сите симптоми као на смрт. Мене мозоков не ми викаше ова е анксиозен напад, мене мозоков ми викаше пакуј се, умираш, тоа е тоа. Да, да. И на почетокот искрено ми беше малку страв да зборам за тоа. И само го начнав во првата книга. Меѓутоа, навистина е нешто за кое што треба да зборуваме, поради тоа што навистина е жално да го помине животот под владење на стравот. Секоја одлука да ја носиш, бидејќи стравот така ти кажува. Ја викам, стравот е тоа гласчето у главата. Знаеш што ти кажува, не те бива, ова ќе ти се случи, да. Ти не си доволно добар. И сако научиш да го менаджираш тоа гласче, мислам дека ќе можеш да го даеш максимумот во работите што ги правиш во животот. Меѓутоа, на големиот проблем е тоа што сметам дека луѓето бараат генерална дефиниција. Односно, кој е рецептот да се победи стравот? А секој од нас има некакво индивидуално патување, поминуваме низ индивидуални искуства. И не постои решение кое што, не знам, ќе ве ослободи сите од анксиозност и така натаму. Меѓутоа, мора да се работи константно секој дневно. Бидејќи ја лично имав одредени моменти во мојот живот, кога веќе не ми се живееш. Поради тоа што цело време имав напади на анксиозност, цело време се плашев нешто да правам, мене ми беше страв да излезам надвор. Мене вака нешто да ми се случеше на ракава, ќе речев готово инфаркт, умирам. И сега на некои луѓе може да ќе им биде смешно. И мене сега од оваа дистанца кога ќе размислам, ми е смешно. Меѓутоа тоа да го доживуваш секојдневно и да ти се случуваат и работи е навистина болен процес. Ако не зборуваме за овие работи, нема да ги промениме. Точно. Кажаме, убаво е да се збори за успесите, ама убаво е да збориш и за негативните работи што си ги доживеал. Бидејќи на крајот од денот, на секоја позитивна работа има 100 негативни што ти се случи. Да. Не ги памтиш така. Негативните, позитивните ги памтиш. А и реално има тврдење дека поуспешните луѓе се поанксиозни од другите. Имаш... Абсолютно. Да, тоа е. Човек што не е амбициозен, човек што не сака да направи нешто со својот живот, не гледам зашо би бил анксиозен. Анксиозности, да. Не мислам сега да не имаме предрасуди, меѓутоа некое мое размислување дека тоа се статистики, не се наши предрасуди, да, имаш јасно дефинирана цел и визија, сакам ова да го направам. И кога си фокусиран, кога си концентриран, кога точно знаеш што сакаш во животот, тие препреки што се случуваат додека стигнеш до таму кај што сакаш да стигнеш, ти создаваат анксиозност. И тоа можеби е некаков природен процес на. Бидејќи ако секој добиваше се што сака во животот, најверојатно животот не би бил интересен. Да. Анксиозноста била тука и си заминала, ете да не се навраќаме на тоа. Како ти се опушташ на крајот од денот, кога си отидеш после сите тие работни обврски, како сакаш да си се рестартираш, да кажеме? Да. Па види, имам сопруга, имам ќерка, имам две кучиња, имам мачка дома. Така да сме баш она... забавно. Забавно семејство. Меѓутоа не сум тип на никогаш не сум бил тип на човек што еве се бев на одмор недела дена, не сум тип на човек, сега ќе лежам само на плажа или кидам дома и ќе одмарам сега 2 сати. Не. Ја во принцип сакам акција во животот да се случуваат работи. И не значи дека не знам како да се опуштам, туку не чувствувам дека нешто, Господ знае колку трагично ми се случува или тешко, за да ми е потребно, не знам, да имам 15 дена да се исклучам од нешто. Да, значи, ја уживам. Ја у работата уживам. И ако заглава на работа до 12, до 1 са бајле, тоа е моја лична одлука и ја тоа сум го направил бидејќи јас сакам тоа да го направам. Така. Така да кога си среќен со тоа што го работиш, кога те исполнува, сметам дека тоа опуштање е всушност само насочување на енергијата кон други важни работи во животот. Кога јас сум дома, не сум ја директор, не сум писател, јас сум сопруг и родител и газда на две кучиња и мачки. И мачка. Така да фокусот ми е на тоа. Меѓутоа, знаеш, сватив дека баланс не можеш да направиш во животот. Знаеш, кога ти кажа некој како да балансираш приватен живот со твојот бизнес живот. Не можеш да балансираш. Може, кога се работи, се работи, кога си дома. Тоа ја гледам, кога сум на работа да го давам максимум, меѓутоа кога сум дома да го давам максимум, да не ја носам работата дома. Значи, сакајте го тоа што го работите и нема да треба да работите ниту еден ден во принцип. Не, Рики Гервес. Да. Најдобар квот има кажано. Гениалец. Не го мразиш понеделник. Ја мразиш твојата работа. Така е, да, точно така. Нема боље така ниче.
генијалец, навистина. Дали Коста го негова детето во себе? Да. Е, ова нашата гати е многу филозофско прашање. Тоа е често го говорам. Не, одговор на нашата, тоа верувам дека сите наши стравови, се што сме сега, го носи детето во нас. И всушност, кога ќе се помириш со детето во тебе, мислам дека тогаш се случува вистинската трансформација. Не знам тебе дали ти си има случано. Да. Меѓутоа, мене во еден период од животот, мислев дека моите се криви за нешто, мислев дека тоа што сум од гостивар ми е криво за нешто, мислев, не знам, нешто на некои детски работи што ми се случувале, сум мислел дека тие мене само ме дефинираат. И некој што си го носиш тоа у себе. Например, ја и денес, не е тоа некоја травма, меѓутоа кога се преселив од гостивар во Скопје, мене сите ми се смеа зашто зборам со гостиарски акцент. И мене, од Прилепски. Е, ме разбираш што ти зборам. Да, точно. И тоа, тоа не е чувство на понизност, туку некој чувство дека не си доволно добар, мене, например, и денес во животот ме следи. Е, сега кога ќе напрешите некој помирување со тоа детето во себе, и кога ќе му кажеш на детето, окей, бе, си проживеа се, овама се идемо далје, мислам дека тогаш се случува вистинската трансформација, меѓутоа мислам дека многу малце луѓе го сваќаат тоа. И многу слабо луѓе го негуваат детето во себе, да. Забораваа, знаеш, забораваа дека тоа е основниот луѓето. Јас со мојава тежина мислам имам неколку деца во себе. Си ги потиснал децата. Близнакот во мене. Да, джентлменски е секогаш што сите зборувам за готвењето. Јас многу сакам да готвам. О, и обожавам да готвам. Сакаш да готвиш? Најмногу обожавам да готвам. Тоа е многу добра джентлменска навика. Што сакаш да готвиш најмногу? Значи, ја во принцип сум, го гледам Джейми Оливер шо прави и викам чекај сега да го пробам. Да го пробам. И сега во последно време на TikTok. Не знам дали имаш TikTok, има еден минутни рецепт. Немам. Значи, моето мене се сведува моментов на тоа што ќе видам на TikTok, пошто се многу брзи рецепти, особено има една да ја заследат паста Queen се вика. Аха. Италијански пасти прави со себе такви работи. Меѓутоа проблемот е што јас кога кувам се замислам дека сум Джейми Оливер. Да, да. 15 тенџериња, 300 тањири и жена ми секогаш ми вика нема више да куваш ти, поради тоа што треба реновирање на кујната. Реновирање на кујната треба да се направи, ама многу ме опушта готвењето. Особено кога ќе го погодам рецептот, ова таа испадна како супер. Нема врска супер се тоа. Да, кога се го погодам рецептот и кога се кажам сам на себе, еј, ова многу добро сум го направил. Готвењето е пасија, знаеш, тоа е тоа. Најмногу опушта. Да. Најмногу опушта. Дефинитивно. А кажи ми дали сакаш да уживаш во добар пијалок? Таа може ќе ве разочарам, ама алкохол многу ретко пијам. Значи, алкохол пијам 2-3 пати годишно. Не знам зашто, а едноставно не знам, не чувствам дека некад ми е потребна пијачка за додата некој стимул. Кафења многу пијам, обожавам кафе да пијам. За жал неколку на ден пијам. Меѓутоа добро кафе ми е онака како... Па и тоа е джентлменски добар пијал. Кога ќе го погорат кафенцето, нема нешто добро. И најчесто такви некои цедени сокови тие работи. Ама кога е добро друштво, кога е добра атмосфера, знам и... Па да, добро види кога се... Мада мене види две чаши и јас сум... Е па да, ако немаш тренинг, тоа викам, да, тоа е тоа. Види, јас ке ти посакам да гази смело по патот на успехот по кој што си тргнат и се надевам ете дека и, како што спомнав преска, ке се видиме и на врвот еден ден. Сигурен сум дека ќе се видиме. Браво за се што правиш. Ти благодарам. Продолжи да ги инспирираш луѓето и се гледаме на врвот. Продолжи ти, се гледаме на врвот. Како што кажав и претходно, ние сме плодна почва со многу таленти. Кај нас не само мажите се успешни, него имаме и многу успешни жени. Драги мои, станете за да видите за кого станува збор. Ако е вистина дека очите се огледало на душата, тогаш јас денес ќе разговарам со една прекрасна душа. PR менеджер Марија Илич. Сега точно околу титулата не знам што е како е, ти ќе го продолжиш тоа. Пред се сакам да ти посакам добре дојде и уште еднаш да ти го пофалам, изгледот на вистина изгледаш прекрасно. Ти благодарам за убавата најава, ти благодарам за комплиментите и добро ме најави, PR менеджер. Да, така е, PR менеджер. Така, да. Значи... Односи со јавност и комуникација. Да, баш ми е мило. Успешна жена, успешна во својата работа, призната од своите колеги и призната од, нели, како се вика, управата, да не речам, од директорите и така натаму. Ќе те прашам во старт, што за тебе представува поимот джентлмен? Па, джентлмен, според мене, е маж кој на вистина знае како да се однесува
во секоја прилика. Не зборам само со жена во едни интимни машко-женски или во некаква машко-женска релација, туку маш е вистински джентлмен во секое време, во секоја прилика и на секое место. За жал, новата генерација на мажи се помалку го практикува тоа, се помалку има добри манири, не велам дека нема исклучоци и не велам дека не среќавам такви мажи, меѓутоа се поретки. Тоа значи дека во Македонија и во Скопје мислиш дека нема доволно джентлмени? Не, не реков дека нема доволно джентлмени, ги среќавам, но за жал таа некоја постара генерација на мажи уште ги негува добрите навики, знае да отвори врата, знае да ви запали цигара, знае да ви понуди столче. Кај помладата генерација на мажи тоа не е чест случај, подиректни се, не би рекла дека се невоспитани, но со многу помалку некаков традиционален однос кон жената и со некакви добри манири. Нели, односи со јавноста, често си во контакт со јавноста, со странки и така натаму. Сметаш ли дека има убаво облечени мажи, дали доволно се почитуваат дрескодовите во тие светови? Дека има доволно добро облечени мажи и дека се повеќе има слобода во начинот на облекувањето е факт и дека Скопје заличува на метрополите од другите земји и тоа е факт. Меѓутоа, оно што не ми се допаѓа е дека уште треба да поработиме на дрес-кодот и на адекватно облекување за адекватен настан, за адекватно време во денот или во вечерта. За жал, иако оделото нели не го прави човекот, меѓутоа првиот впечаток сепак го добиваме од начинот на од стилот, од начинот на кој некој една одредена личност е облечена, начинот на кој се однесува и тоа е сепак првиот впечаток. Јас сум жена на која и се допаѓа кога еден маж има добар костум, добра кошула, добри чевли, добар часовник и ја сакам класиката. Не е дека не ми се допаѓа новата мода, новите стилови, тој стрит стајл кој се повеќе се применува. Новата генерација на бизнисмени е особено потипично за новата генерација на бизнисмени. Меѓутоа сакам кога се почитува дрес-кодот и видете, вие, еве, особено и светски познатите нови, млади бизнисмени, се облекуваат веќе по-лежерно, доаѓаат на состаноци, дури одат и на големи ивенти лежерно облечени. Меѓутоа, јас ја сакам класиката. Не ми се допаѓа кога ќе видам маш кој е неадекватно облечен, не може да дојдете во банка, не може да дојдете на некаков сериозен состанок облечени по влечки или неадекватно, или изгужвани. За мене начинот на облекување, пак ќе повторам, не е дека го прави човекот, меѓутоа зборува многу за него. Зборува и дека го почитувате човекот или жената кај која доаѓате на состанок, дека го почитувате настанот, ја почитувате институцијата или компанијата во која што доаѓате. И затоа сметам дека е многу важно да го облечете тоа што ви прилега, но и да го почитувате дрес-кодот и приликата и настанот на кој одите. Да, дефинитивно и треба да се информираме многу. Кај нас се неинформирани луѓето за тоа. Еве, јас, например, сега што го правев настанот, што го организирав, формал дрес-код ми беше ставено. Многу луѓе не знае што е формал дрес-код. Така да, од една страна ми е мило што научива покрај тој настан што јас го правев, но од друга страна ми беше малку, знаеш, поразителен фактот. Но ете, негуваме добри навики и го враќаме тој вид на изумирање кај джентлмените. Што, Марија, прво заприметуваш кај еден маш? Па кажа, веќе прво... Али прво, најпрво што ти па ја очи? Па веројатно насмевката. Кажав и нема да лажам дека начинот, изгледот и физичкиот изглед, особено за првиот впечаток, е многу важен. Она што ја прави сликата комплетна или сосема ја расипува е тоа што следува потоа. За мажот е, за мене не постои попривлечна работа, особено нели со годините, не постои попривлечна работа од интелигенцијата, од шармот и би се сложила со многу жени кои ќе кажа дека нема поголема афродизијак од интелигенцијата. Да, smart is the new sexy. Апсолутно. Нели? Апсолутно. Кои се за тебе вистинските вредности во животот? Мислам дека како поминува времето и таа некоја нова ера на живење, за жал се помалку вистинските вредности се ценат и се помалку ги има. И без намера да осудам, не знам дали новите времења, дали екзистенционалните прашања, дали начинот, побрзиот начин на живење придонесе за тоа,
Меѓутоа, многу ја ценам лојалноста кај луѓето и таа бизнис етика, првенствено бидејќи нели еве разговаравме за бизнис секторот, да. Сакам кога луѓето имаат еден код на однесување, кога постои бизнис етика, кога постои лојалност и во пријателските односи, и во професионалните односи, и во машко-женските, или се едно. Сметам дека тие вредности да бидете лојален, да имате почит, да сакате да бидете искрени и да бидете директни. Кога сите би ги негувале и би гледале вака на вистинските вредности во животот, каде би ни бил крајот, но нели ете, нашата емисија е токму заради тоа и со вакви корисни совети од вака паметни луѓе, нели, навистина мислам дека ќе стигнеме далеку. Ти благодарам за прекрасниот муавет, кратко, но сладко беше и се надевам дека ќе научат гледачите многу за целото ова. Продолжи да ги правиш тие односи со јавноста вака што ги правиш добро. Ти благодарам. Благодарам и јас. Верувај во себе и секојдневно работи на себе. И не заборавај, биди благодарен за апсолутно се што ти се случува во животот, бидејќи секој предизвик е лекција што ќе те однесе до врвот. Човековата состојба е лимитирана само од неговата имагинација. Вие, дозволете и на вашата имагинација да ве однесе во неоткриени светови. А за тоа да биде така, тука сум јас и Gentleman Magazine на Македонската телевизија. Tell me why are we wasting time?